Ќе се спасат ли од затвор дел од обвинетите за собраниските настани на 27 април лани? Премиерот Зоран Заев најавува закон за амнестија со кој што, како што објасни, би се ослободиле оние кои директно не биле вклучени во насилството и не биле дел од организаторите на насилниот упад во законодавниот дом. Да, дефинираме и да нема дилеми што јас размислувам. Може да се случи парламентот да не донесе таква одлука, може да се случи институциите да не донесе таква одлука. Сите што учествувале во ненасилството и не биле дел од организаторите внатре, јас немам проблем да преку нив го направиме помилувањето и помирувањето. Немам проблем. Заради иднината на државата. Чекате, помилување е сепак акт кој што не може да го направи собранието, претпоставувам зборувате за закон за амнестија некаков. Закон за амнестија или донесување на одлука во парламентот согласно надлежностите на парламентот и исклучиво на парламентот и на политичките чинители во државата. Иако Заев не прецизира кои според него се квалификувани да бидат амнестирани, сепак од неговото интервју може да се заклучи дека законот би ги опфатил обвинетите пратеници како иницијаторите на протестите за заедничка Македонија. Според Заев, овој чекор, како што вели за помирување преку помилување, е неопходен за македонското општество и дециден е дека овој закон не е дел од политички пазар со пратениците од опозицијата кои гласаа за уставните измени. Пак признавате дека сепак има некаков политички пазар? Нормално дека разговарам со луѓе. И нормално да разговараме со луѓето. Како да и постигнеме ние нашите цели? Јас транспарентно секој пат зборувам. Само потврдувам тоа што јавноста го знае, го очекува или слично. Сум разговарал со луѓе и продолжувам да разговарам. Политичкиот процес е моја должност да го обезбеда. Ама, чекате, јас сега, тука носам одговорност. Ама што е пораката? Дека Заев сепак дели милост и слобода врз основа на тоа кој политички ќе се испазари со него? Не, апсолутно не. Заев не е тој што ги носи ваквите одлуки. За упадот и извршеното насилство во собранието во кривичниот суд во тек е процес против 33 лица, обвинети за загрозување на државниот поредок. Меѓу нив се петмината пратеници Крсто Муковски, Сашо Василевски, Љубен Арнаудов, Јохан Тарчуловски и Лјупчо Димовски, како и иницијаторите на протестите Богдан Илиевски, режисерот Борис Дамовски, оперскиот пејач Игор Дурловски и актерот Владо Јовановски. Инаку, можност за амнистија за 27 април премиерот Заев најави во неговиот говор во собранието при почетокот на расправата за уставните измени.